Утрово околу 4 часот се појавил пожар во скопската депонија Дрисла. Случајот го потврди и првиот човек на Центарот за управување со кризи, Стојан Чангелов. Пожарот кој се појави во скопската депонија Дрисла набргу по избувнувањето бил изгаснат од страна на противпожарната бригада Скопје. Директорот на Државниот инспекторат за животна средина пак, Сретен Стојковски, за телевизија 24 вели дека исцедокот од депонијата, наместо во бетонските резервоари на Дрисла, завршил во Маркова река, бидејќи тврди дека има обојување на реката. Во моментов се прават соодветни анализи и подобиените анализи ќе се преземат соодветни мерки. Ова е втори инцидент во рок од 2 дена кај правниот субјект јавно претпријатие Дрисла. Беше запалена депонијата во 4 часот наутро. Повикана е противпожарна служба со помош на механизација од депонијата Дрисла и противпожарни служби, пожарот во 8:30 часот е локализиран. Од јавното предпријатие Депонија Дрисла преку писмено сообштение велат пожарот е изгаснат и предпријатието продолжува со редовни активности. Посочуваат дека од страна на полицијата направен е увид и записник, истата ќе постапува согласно своите ингеренции. Воедно ги повикуваат надлежните институции детално да го истражат случајот и сторителите да бидат најдени и соодветно казнети, а против лицата кои шират лаги и дезинформации за депонијата Дрисла велат дека ќе бидат покренати соодветни постапки од страна на предпријатието. Јавното предпријатие Депонија Дрисла е единствена санитарна депонија во државата која работи согласно А интегрирана дозвола и своите работни активности ги извршува согласно сите законски прописи за управување со отпад и заштита на животната средина. Истовремено е под целосна контрола и мониторинг од страна на Државниот инспекторат за животна средина. Рано изутрина избувна пожар на скопската депонија Дрисла. Набргу истиот бил изгаснат од противпожарната бригада Скопје. Граѓаните, жителите стравуваат дека се работи за горење на медицински отпад. Граѓаните од Батинци велат дека смрдејата која се шири од пожарот создава дополнителен проблем. Бурните реакции на социјалните мрежи од страна на револтирани граѓани и жители не престануваат. Стравуваат дека се работи за горење медицински отпад кој може да биде канцероген.